Дуке, благодарам бидејќи се одзва на нашата идеја за кус разговор со тебе. Неодамна се пресели од Њујорк во Париз. Париз е сега вашиот семеен дом и во моментот Франција се наоѓа во црвената зона на земји загрозени со вирусот COVID-19. Како живее Франција деновиве? Па мислам, јас за Франција ќе кажам, ама иначе целиот свет моментално се наоѓа оваа изненадна на преку ног ситуација која се деси, која што е од толку големи размери, а воедно толку брзо се деси да мислам дека уште се навикнуваме и адаптираме на новите услови, но градов е празен. Париз е обично, значи секогаш препон со туристи. А сега нити туристи има, нити локалните луѓе излагаат некаде, така да е малце како град на духови, малце чудна атмосфера, не знам како да кажам, благо кажано, што е добро на некој начин затоа што луѓето го почитуваат мерките, нели, што заставените организации ги кажуваат, и мислам дека тоа е единствено нешто што може да направиме паметно во оваа ситуација, е да се придржуваме до тие мерки и да ги почитуваме тие правила и да не правиме паника, бидејќи паниката е најголем проблем би била во ситуација. Секаде се слушаат во моментов апели за солидарност, за охрабрување, за оптимизам. Дали е ситуацијата, односно дали за тоа апелите кои што се праќаат до населението и во Франција во моментов? Нормално, да, постојано стигаат пораки од владата, од институции, на мобилен, на имейл, кои што толку на тоа нели алудираат на сите тие мерки. Колку повеќе се почитуваат, толку побрзо ќе заврши оваа светска вонредна ситуација во која што сме затекнати како гром од ведро небо. Буквално. Така да разбирам луѓе што ги фаќа паника, бидејќи стварно ова е така одеднашка се, но на сите им препорачувам да едноставно да видат позитивната страна, во смисло дека ќе бидеме сите дома, ќе се дружиме со фамилијата малку и ќе имаме време може би за повеќе креативност и едноставно не останува друго освен да чекаме и да видиме како ќе се развие, бидејќи нема одговор во моментов, никој не знае што ќе се случи за недела или две. Мислам, едино можеме да направиме да бидеме дисциплинирани. Како го организирате вашиот семеен живот во вакви услови сега во Париз? Семејството ваше има 2 деца, така што веројатно и тешко е да се организираат активностите по дома кога сте веќе затворени по дома. Па, да ти кажам искрено, импровизираме од една страна, значи се снаоѓаме како што можеме, а од друга страна има организирано школување по дома онлайн, значи за среќа интернет функционира, така да можат децава да добиваат домашни редовно, значи со тоа што целата работа се одвива дома. Така да имат како да тече наставата на некој начин, како homeschooling, како домашно школување, што е доста брзо и фактички го се воспостави тој систем тука, не знам како е кај нас, претпоставувам дека и на тоа се работи, за да не изгубат децата, пошто може овако трае да речеме месец дена од школа за младите многу голем период, ќе го поремети летото и понатаму. Така да тоа сум среќен што ги одржуваат децата во темпо со едукација, а воедно го правиме тоа што е единствено моментот можеме да седиме дома и да едноставно се навикнеме да функционираме во овие услови кои што се така, пак ќе кажам, чудни одеднашка, неочекувани и така единствено што можеш да направиш да ги прифатиш, нема друга опција. Кај мене дома, например, се прават турнири во домино, во не лути се човече, во вештини за издржување на одредени работи од типот на стоење на една нога или слично. Дали развивате по дома некакви такви игри кои што можат да го задржат семејството заедно, воедно да направат и креативни активности? Да, секако, нормално со син ми ја работам малце, па му покажуваме, имаме време да седнам малце да му покажам како функционира мојот занает, да кажам, музиката и како работам, како аранжирам, како компонирам, како оркестрирам, така да него го така интересно ме и онака нема некоја посебна друга работа да прави во моментов освен домашно, така да
го окупирам со креативни работи, а помалото дете ми е 1 година, така да не е свесен воопшто што се дешава. Него му е супер, си да сме тука, го гушкаме, го галиме и така да се трудиме да гледаме позитивната страна во моментов, најпозитивната што можеме, а на луѓето им го препорачувам на сите истото, да едноставно да го искористиме ова време што сега ни се отвара на неодење на работа и на нефункционирање како период на преиспитување на самите себе, можеби до кај сме, како некој да стиснал пауза на животот и се имаме еден период за да се така само анализираме, можеби е добро да го направиме тоа овој период, така да се бидејќи во секојдневието човек многу често нема време да застане и да рече чекај кај сме, што се случува, туку цело време е некакво трчање по животот. Може би ова на крајот и ќе биде и добро за генерално за човештво, да се направи една само анализа на кај сме, што сме, што правиме, каде одиме, што ни е планот и така. И веројатно како никогаш предходно вашиот проект Сон, верба, љубов сега има свое ехо во светската јавност, односно имаме потреба да ни се случува и да го доживуваме во моментов. Тоа е пораката која што можеби треба да биде пратена. Да, мислам во вие услови така малце не е едноставно човек да се опушти и да се посвети на такви, да речам, убави мисии, често доаѓаат и темни мисли, во бомбардирање сме со секакви вести, но мислам дека мора да се задржиме дел од себе, значи во тој домеин, и мислам дека е здраво човек да размислува. Има една дефиниција за интелигенција, најкратката дефиниција е моќна адаптација. Значи, мораме да се адаптираме на тоа што е во моментов, бидејќи не е нешто против кое можеме да се бориме, да излеземе или нешто да направиме. Буквално сите прават се што е во можност, од председатели до граѓани, значи секој треба да се потруди да направи се што е во можност да ова трае што пократко. Така да во едно тоа што го реков преска, значи да се само преиспитаме и така да имаме момент да бидеме самите со себе малку, е здрав за да може човек да сонува, да верува и љуби, значи треба и да има моменти во животот кај што ќе направи пауза од се, и многу луѓе таа пауза не ја прават, значи живеат на аутопилот цело време, значи работа, дома, деца, фамилија и немаш едноставно простор дали да сакаш. Па еве сега имаме простор да се просветлиме можеби малку и да се продуховиме во вакви тешки услови кај што на сите ни е тешко, значи нема место кај што можеш да кажеш ајде идеме сега во таа и таа земја и таму ќе биде различно. Моментално буквално целава планета засегната на идентичен начин, нема разлика каде си. Така да мислам дека ќе биде едно глобално будење, јас секогаш верувам во позитивно. Ова може да не разбуди само од еден конзумерски сон што го живееме со години веќе. Дуќе, ти благодарам многу за овој разговор. Останете дома сите во здравје, почитувајте ги мерките и се гледаме во Скопје наскоро, верувам од кога ќе заврши оваа цела ера на COVID-19 која што светот ја живее. Се надевам брзо ќе заврши, фала ти што ме покани и ми даде можност да пратам една порака до сите, да се држиме заедно и да се чуваме и да бидеме мирни додека ова не помине.